Ќе бидат разрешени сите кај кои ќе бидат констатирани неправилности во работењето, исто како што тоа било случај и досега, изјави вицепремиерот задолжен за борба против корупцијата, Љупчо Николовски. Ние имаме разрешено повеќе директори отколку што предложиле од Државната комисија за спречување на корупција. Заменици директори, директор на Национална агенција, заменик директор на Агенција за храна и ветеринарство, претседатели на управни и надзорни одбори, за кои што информациите стигнаа до мене директно, од граѓаните, од медиумите. И по сите работи за кои што Државната комисија за спречување на корупција има поднесено, еве и утре има влада, иницијативите како што стигнуваат до нас, до кабинетот, така и се постапува. Николовски додаде дека по иницијативите од Државната комисија за спречување корупција до неговиот кабинет се постапува по редослед по кој пристигнуваат, пракса која ќе продолжи и во иднина. Тоа дали биле доставени на друго место, ќе си ги прашате од Државната комисија, мислам дека го уредивме и тој дел, за да секоја иницијатива се доставува точно до кабинетот на заменик претседателот, а воедно сум и претседател на комисијата за именување и нема дилема дека по секој еден основ каде што е констатирано прекршување, вклучително и на кодексот, на етичките норми и највисоките вредности кои што сега ги промовираме, секако дека ќе се постапува.